Штипските социјалдемократи на пресконференција изнесоа дел од програмата на кандидатот Стево Пендаровски, истакнувајќи дека истата има конкретни цели и проекти, чија реализација ќе се одвивала во етапи. Токму таков е председателот Стево Пендаровски. Пендаровски е кандидат кој што одлично има разработена програма со конкретни цели и проекти, чија реализација ќе се одвива во етапи. Во првите 8 месеци од председателствувањето на Пендаровски ќе се реализираат 8 од најважните проекти, меѓу кои проектот за инклузија на жените во политиката. Во кабинетот на Пендаровски ќе се назначи посебно советничка за родова равноправност и промоција на активното учество на жените во политиката. Заедно со неа, кабинетот на Пендаровски ќе подготви стратегија за зголемено учество на жените во политиката. Стево ќе подржи заложбите за задолжително учество на најмалку 50% жени на изборните листи на парламентарните и локалните избори.